Да, особено ми е драго дека Здружението Контекст од Струмица ја има честа да ги организира денес 12-тите по ред роднокрајни поетски средби и драго ми е дека овие три години направивме една традиција, една убава традиција и сме домаќини не само на поети од Струмица и од околината, но исто така и на извонредни и квалитетни автори од Македонија и надвор. Вечерва ги организираме, како што кажавме, 12-тите по ред и чест ни е да бидеме домаќини на поети од Радовиш, Гевгелија, Богданци, Валандово и Куманово и се надевам на уште едно убаво издание. Кој е растежот на оваа манифестација? Имате амбиции да ги проширите, да доаѓаат многу повеќе поети? Има ли мрежа на соработка со други здруженија од другите градови, со издавачките куќи? Какво е расположението за афирмација во внатрешноста на Македонија на авторите? Во една прилика Борче Панов, член на Друштвото на писатели на Македонија, изјави дека Здружението Контекст е прво здружение кое претставува источник на децентрализираната култура и соработката со другите здруженија и настани од областа на книжевноста е на завидно ниво и се надевам дека во иднина ќе продолжи да расте и дека не само да бидеме домаќини на поети од надвор, но исто така и да се шири бројот на автори кои ја собираат храброста за прв пат да настапат пред струмичката публика.